Вести на Каналосу. Прекините во снабдувањето со вода од градскиот водовод во Кочани во текот на летото се најде во центарот на вниманието на седницата на Советот на општината, на која се разгледуваше извештајот за финансиското работење на комуналното јавно предпријатие Водовод за првата половина од тековната година. Оценките се дека тоа не треба да се случува, а одговорните појаснија дека имало голема потрошувачка и нелегално приклучување на мрежата. Позитивни финансиски резултати за првото полугодие од оваа година постигнало комуналното предпријатие Водовод, при што е остварен приход од 5.940.000 денари, што представува пораст за 11%. Зголемување за околу 3% имало и кај трошоците, но сепак тоа било без поголемо влијание врз нормалното функционирање и извршување на обврските. Со такви податоци, што беа презентирани на седницата на Советот на општина Кочани, се пофали првиот човек на предпријатието, посочувајќи дека скоро сите работни единици во неговиот состав забележале успех во работата и нагорен тренд во остварувањето на приходите. Останува само работна единица градско зеленило и православни гробишта со негативен финансиски резултат во висина од 607.000 денари и имаме една тенденција на намалување на ваквиот резултат и кај оваа работна единица и долгорочно очекуваме дека и работната единица градско зеленило и православни гробишта ќе остварува позитивни финансиски резултати и после распредот на трошоците и долгорочно гледано ќе можеме да кажеме дека имаме една работна единица која со новите законски измени и решенија во делот на применето на законот за гробишта ќе има одржлив развој со позитивни финансиски показатели. Позитивните резултати во работењето на Водовод беа поддржани од советниците, но сепак беше упатена забелешка дека дел од нив се постигнати со повисоката цена на водата за пиење, при што беше упатена и критика за прекините во водоснабдувањето во текот на летото. Можеме да видиме дека највоочливо е зголемените приходи во работната единица водовод и канализација и веднаш ќе спомнам дека тоа се должи единствено на покачувањето на цената на водата, кој што граѓаните со свој сопствен џеп го полнат буџетот на комуналното јавно предпријатие и оваа зголемена добивка за првите 6 месеци која што имаме од 5.900.000 денари, а од друга страна имаме еден куп реагирања и сугестии и ние и граѓаните до вас, во кој што неколку пати ви посочуваме некои критични места, како што е улицата Ѓошови Кентиев, каде што ова лето неколку пати имаше дефект. Значи, јас го посочувам неколку години и големи загуби на вода, не е во ред водата да истекува така за џабе, а од друга страна граѓаните да немаат вода. Имавме еден период кој што летото се случуваше, значи имавме голем број на поплаки од граѓаните за тоа дека има рестрикција на вода. Прашањето од нив е тоа дека откако почнавме да продаваме вода на соседна општина, дали причината за тоа се тие рестрикции или е нешто друго, значи коректно е да им одговориме на граѓаните зошто доаѓаше до тие рестрикции и да немаат вода во овој летен период. И овде се наметнува логички неколку прашања. Или не се во функција сите бунари, или имаме голем губиток на вода, или па нешто што не може обичниот граѓанин да го види. Факт е дека криза имаше, негодување поголеми, можност од појава на болести, за нервози и друго да не збореме. Гаранцијата, пада не повторувам, беше за една 280 литри, а ние не можеме ни со 200 да се справиме. Образложението на првиот човек на Водовод во врска со прекините во водоснабдувањето беше дека тие се резултат на влошената хидролошка состојба во регионот, па и во целата држава. Но со направените контроли на терен, констатирано било дека големо влијание за недостатокот од вода имал и човечкиот фактор. Со таа контрола утврдивме ситуација да некои луѓе на одредени локации и таму каде препомпуваме, значи испорачуваме преку поскап систем на испорка на вода со препумни станици, то највисоките точки каде дотураме вода, имаме злоупотреби на количините, особено во периодот кога им беше потребен на сите граѓани. И можам да ви кажам дека имаме 30-40 изразити случаеви на злоупотреба на користењето на водата. Ќе водиме соодветна постапка преку
изрекување на мандат и казни преку комуналниот инспектор. Да ви кажам дека во општина Кочани во 2015 година во месец август е изречена и првата мандатна казна за нелегално приклучување на водоводниот систем. Папазов рече дека подпишаниот договор за испорака на 10 литри вода во секунда за Чешиново Облешево не влијаел на прекините во водоснабдувањето, затоа што соседната општина се уште не е подготвена за преземање на договорените количини, па ова лето низините 4 населени места воопшто и не добивале вода од градскиот водовод. На крајот, извештајот за финансиското работење на водовод во првата половина од оваа година беше прифатен со 11 гласови за и 1 против. Наплатата на надоместокот за користење на јавниот паркинг простор во Кочани ќе се прави со испраќање соодветна СМС порака. Подготовките за тоа се во тек и се очекува новиот начин на наплата да биде воведен до крајот на годината. Наместо со лица наплатувачи, кои на лице место издаваат фискални сметки, наскоро во Кочани наплатата на надоместокот за паркирање се планира да се реализира со испраќање СМС пораки. Тоа би требало да овозможи поголема ефикасност во прибирањето на средствата и да се избегне ситуација во која возачите чекаат да платат за услугата, а што се покажало како позитивно искуство во градовите каде таквиот начин се применува. Постапката за воведување на СМС наплатата е во подготвителна фаза и доколку се оди според планот, би требало да започне до крајот на годината. Во моментот течи јавната набавка во делот на давањето на паркинг услугата преку СМС пораки. Значи, таа објава е веќе проследена кај Бирото за јавни набавки, отварањето е на 16 ќе се одбере економски оператор преку кој ќе оди наплатата со СМС пораки. Значи, тука ќе бара реорганизација во овој дел во функционирањето на ваквата служба и ќе оди на проверка и бројот на луѓето и извршителите или карактерот на работата која ќе треба да извршуваат тие извршители. На седницата на Советот, на која меѓу другото стана збори за наплатата на надоместокот за паркирање, беше упатена критика за начинот на кој досега се ангажирале лицата наплатувачи. Самите вработени кои што се задолжени да го наплаќаат јавниот простор не се осигурани. И самите тие земаат плата на црно, што е срамно за едно комунално јавно предпријатие, пред се поради тоа што е општината како основач, да не бидат осигурани или да не бидат регистрирани како вработени, туку истите тие лица доаѓаат во агенцијата за вработување преку ден да се пријават како невработени, а потоа во подоцнените часови да ја собираат таксата од граѓаните за платен паркинг. Не постои диво вработување или не знам како прецизно ја кажавте вашата квалификација, тоа се луѓе вработени по договор за дело. Значи, заради тоа што бројот на луѓето, квалитетот на извршителите на таа работа во текот на изминатиот период во која извршуваме оваа делегирана обврска како комунално јавно предпријатие, се минуваше екипата и го проверувавме или така да кажем ги тестиравме луѓето кои ги извршуваа таа задача и сето тоа многу полесно одеше на, да не кажем, на дневно, месечно ниво со пријава по договор за дело и тие си примат надомест на минимална плата, им се плаќа персонален данок за тоа што се ангажирани. Значи, и има соодветен договор во кој се уредени меѓусебните права и односи во делот на работните односи, што е покриено со законските можности. Папазов рече дека со воведувањето на СМС на платата на надоместокот за паркирање, најверојатно ќе се намали бројот на лица што ќе бидат ангажирани околу целата постапка. Сепак, постои можност за оние најдобрите да се обезбеди трансфер на работниот однос од договор на дело на неопределено време. На ден пред почетокот на новата учебна година, кочанските училишта подготвени за дочек на учениците. Сите 5 основни и 2 средни кочански училишта завршија со задолжителната дезинфекција, дезинсекција и дератизација на училишните објекти. Училиштата завршија со задолжителната дезинфекција, дезинсекција и дератизација на училишните објекти. Од општината велат дека оваа мерка е една од задолжителните кои треба да се спроведат пред самиот старт на учебната година. И не само со чистењето, туку и варосани се оние објекти каде што е потребно освежување над зидовите на училиштата. Основното училиште Малина Попиванова новата учебна година 2015-2016 ја дочекува спремно. Летниот период, времето на годишни одмори и
годишниот распуст на учениците го искористивме да го заокружиме проектот кој го договоривме со ученичката заедница и Советот на родители, односно целокупно учениците се варосани и офарбани, така да за септември месец ќе го искористиме за нови планирања заедно со учениците и нивните родители. Утрешниот ден, 1 септември, во 11 часот во нашето училиште ќе биде организиран свечен прием на учениците кои влегуваат во основното образование, односно прводеленците. Оваа прилика ќе искористам од име на вработените во основното училиште Малина Попиванова на сите ученици да им посакам многу успех и безгрижна учебна година. Околу 77 со најава на уште 2-3 ученика за упис во прво оделение, значи 77 ученика се запишени во основното училиште Малина Попиванова за новата учебна година. Бројката на запишани превачења е сличени во основното училиште Раде Кратовче и изнесува 72, а задоволителна е бројката и во основното училиште Свети Кирил и Методи, каде има запишано околу 100 превачења. Најмалку годинава има запишано во основното училиште Никола Карев, околу 50. Освен училиштата и детската градинка Павлина Вилјанова се подготвува пред стартот на новата учебна година. Во текот на летото, заради варосување на објектите, работеа само 2 клона. Од 1 септември и градинката стартува со пун капацитет. Епидемиолозите од Центарот за јавно здравје апелираат дека со стартот на учебната година постои опасност од ширење на инфекции и вируси и затоа препорачуваат темелно чистење и дезинфецирање на училишните објекти. Покрај извршената дезинфекција, секое училиште е задолжително максимално внимание да обрати на хигиената во објектите, а учениците да имаат пристап до сапуни и чисти тоалети. Пред почетокот на новата учебна година, полициската станица Кочани излезе со писмено соопштение до учесниците во сообраќајот за поголема внимателност на сообраќајниците. Полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај при полициската станица од Кочани ги известува сите учесници во сообраќајот дека во временскиот период од 1 до 30 септември поради почетокот на учебната година ќе презема засилени мерки и активности во близина на детските градинки и училиштата, како и на најфреквентните раскрсници и улици. Овие засилени мерки од страна на полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај ќе бидат спроведувани со цел овозможување на безбедно движење на децата при нивно доаѓање и заминување до училиштата и детските градинки. И затоа апелира до сите учесници во сообраќајот за доследно почитување на сообраќајните правила и прописи при нивното учество во сообраќајот. Полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај ќе презема засилени мерки особено за прекршоците, побрзо возење, паркирање на возилата на пешачки премини и на тротоарите, непропуштање на пешаците на пешачки премини од страна на возачите, како и на возилата од страна на пешаците и други потешки прекршоци. Молебен за успешна учебна година се одржа во Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги. За разлика од ланската година, кога на молитва дојдоа мал број ученици, годинава ги имаше во поголем број. За разлика од лани, кога мал број ученици беа дел од молебенот кој што пред секоја учебна година го организира Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги, годинава дојдоа во поголем број. Свештениците не негираат дека од годините дворот на црквата беше претесен да ги прими сите ученици кои сакаа усредно да се помолат за успешна учебна година. Традиционално, како и секоја година, така и ова пред почетокот на новата учебна и академска година, во дворот на храмот посветен на Светиот Великомаченик Ѓорги во Кочани се отслужува молебен за успешен почеток па и завршување на новата учебна 2015-2016 година, како што забележаа вашите камери. Имаше голем одзив, голем број на ученици дојдоа да ги упутат своите молитви кон Бога. Нас што не радува како свештенство е тоа што за разлика од претходните години, во оваа година имаше голем одзив на дечиња, на ученици. Ово го кажуваме со голема радост и со надеж дека полека се ослободуваме од оној синдром на самоуништување, како што ја нарекуваат белата чума, односно раѓањето на се помалку дечиња, кое што од година во година беше алармантно, но се надеваме дека ваквата состојба ќе се подобри, со што сведочи и ово што поголем број на ученици, на дечиња видовме во храмот, што е за голема радост како на Светата православна црква, така и на нашата татковина и на целиот македонски род.
Оние пак што беа во црквата кажуваа молитви за успешна учебна година. Јас се викам Мартин Богатинов во школата Кирил Методи. Денес дојдовме за да се помолиме за учебната година 2015 и да имаме премногу петки. Ќе се помолам на Господ да бидам добар ученик во оваа година. Јас се викам Михајло Богатинов, учам во Кирил Методи. Денеска дојдевме на одличената црква да бидеме одлични ученици. Јас сум Паула Велкова, учам во основното училиште Свети Кирил и Методи и сега ќе бидам 6 оделение. Денеска дојдовме на црква за да се помолиме да бидеме одлични ученици. Јас сум Драгана Цветковик, учам во основното училиште Свети Кирил и Методи и јас ќе бидам како Павло 6 оделение. Денес сме на црква за да ни подобро оди учењето, да добиваме петки и така. Свештениците ги поздравија учениците и им посакаа успешна учебна година, но упатија и апел до родителите дека само тие може да сторат многу во врска со зголемување на наталитетот и бројот на деца што ќе посетуваат настава. На крајот од молебенот на сите ученици им беа доделени распореди за часови со молитва пред и по учење. Манастирот Свети Василий Велики на Пониква собра голем број верници на годишнината од неговото осветување. Се одржа свечена литургија и народен собир. Манастирскиот комплекс се повеќе се оплеменува благодарение на донациите на стопанствениците и верниците. Манастирот Свети Василий Велики на Пониква и годинава собра огромен број верници на годишнината од неговото осветување. Вгнезден на високите осоговски падини, првиот манастир во земјава што го носи името на овој светец, ги собра на едно место верниците од Кочани, Пробиштип, но и други населени места. Празнувањето првенствено има литургиски карактер. Верниците се молат за здравје, среќа, мир и благосостојба. Со свечената литургија чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Најнапред би сакало од ова свето место да им го честитам празникот на православните наши христијани, Успение на Мајката Божја. Еве, по 6-ти пат по осветувањето, традиционално на овој ден го празнуваме празникот на Мајката Божја. Исто така и си спомнуваме за осветувањето на овој храм, кој што нашите ктитори го изградија и направија, за да можеме во овие убави прекрасни предели што Бог ни ги подарил, да се собираме, да го славиме Бога, да се дружиме и да живееме во радост со Христа. Уште еднаш честит и вечен празникот нека. Според христијанската традиција, обврска на кумовите е да го подготват славскиот колач. Новиот кум на манастирската слава вели дека оваа улога за него е голема чест. Таа му била долгогодишна желба, но со оглед на фактот што повеќе од 30 години живее во Холандија, далечината го спречила тоа да се случи порано. За сега само зборови имам да кажам. Толку луѓе колку сме сега, да сме си заедно, да нас сите верници и другите кои не се, нека и даде и милост и спокој и мир и да се дружиме заедно и да се повторно видуваме, а да Бог на сите и даде пуно здраве и среќа на тие болни кои се патат, нека даде уште повеќе. Сите сте добредојдени. Во името на мојата сопруга, на другиот кум, ме пожелувам исто пријатен престој и така да до идната година пак да се видиме. Еден од најзаслужните за изградбата на манастирот Свети Василий Велики, градоначалникот Радко Димитровски, го честиташе празникот на верниците и порача дека напорите да се заживее Осоговскиот крај ќе продолжат и понатаму. Оваа прилика сакам да истакнам дека и овој дел е еден од оние моменти кои што ги вложуваме заеднички сите, и општините Кочани и Пробиштип и другите организации, па и самата Македонска православна црква, Охридска епископија, да овој дел заживее. Да овој дел кој што е напуштен, кој што е оставен воглавном на стари луѓе, напуштен од помладите, да го повратиме назад, било преку туризмот, било преку овакви организации, преку овакви посети, било преку користење на капацитетите кои што ги нуди Осоговскиот масив со шумските богатства, со шумските плодови и сето оноа кое што може да се овде забележи. Сакам да порачам, да кажам дека и двете општини и
Владата на Република Македонија се грижиме да овој дел се развие. Славата на манастирот е на 14 јануари Василица. Оваа година беше посебна затоа што беше доизграден манастирскиот конак со димензии од 40 метри во должина и 6 метри во широчина, што има капацитет да прими голем број верници. Вложувањата во и околу манастирот се прават во координација со црковниот одбор во кој членуваат неколкумина кочански бизнисмени. Весело беше и овој пат на празничниот ручек, каде што има манастирска слава, таму има и музика со народни инструменти и ора. Убавиот неделен празничен ден помина во одлична атмосфера. Временските услови беа идеални, а тоа беше причината поради која пониква во неделата ја посетија голем број рекреативци. Голем црковно-народен собир на манастирот кај Чифлик, посветен на Успение на Пресвета Богородица, се одржа на денот на празникот. Приоритет за годинава е да се освети манастирот и да се асфалтира патот до него. Голем број верници се собраа на манастирот кај Чифлик да го одбележат Успението на Пресвета Богородица. Секоја година вечерта пред празникот и на самиот ден на овој манастир се собираат верници од повеќе села и градови и со божествена литургија и собир го одбележуваат празникот. Се сечат празнични колачи, се палат свеќи за здравје, а се готват и по 5 казани вечера. Богородица ужива голем култ помеѓу верниците од овој крај. Манастирот скоро ќе биде и осветен. Овој празник на Пресвета Богородица, голема Богородица, е најголем празник на сите празници. Затоа што овој празник Исус Христос е син на Богородица Дева. Он е овамо, по ово село наше вамо што е Чифличко, они го нешто го они пуштуваат, него го пуштуваат во нашата вам средина. Највеќе народот си довајат преко река одамна е изграден овај манастир и затоа го пуштуваат. А Богородица секој пат треба да се ја имаме во душата наша, затоа не само кога нешто не заболе, мајко, каде си, што е овој, него Богородица Дева секој пат да си ја имаме, Исус Христос е со неја. Затоа ние поштуваме овоја, довајам вамо, како свештеник сам 40 години и довајам вамо 30 години во овој манастир вамо. Секоја година повеќе од 600 верници на овој ден се собираат на заедничка молитва да испросат здравје и успех од Богородица. Членовите на црковниот одбор на манастирот се трудат да соберат средства од верниците да се доизгради. Годинава условите се подобрени. 56 квадрата внатрешниот дел на манастирот е поплочен со плочки. Исто така 2 реда маси се ставени нови под трапезаријата која е 20 метра и планираме и други активности околу манастирот кои треба да ги направиме, али со тек на времето како ни дозволат условите. Приоритет е, пошто е малку оддалечено, со градоначалникот имаме разговарано дека патот ќе биде тампониран, да нема толку прашина, пошто се наоѓаме меѓу Кучичино, Теранци и Чифлик. Осветлувањето е со наши агрегати на појување со струја и оддел на тај разговарано е да се манастирот освете, да се исполнат тие црковни прописи за осветување, кои се во рамките на црковното осветување. Од година во година се зголемува и бројот на кумовите на славата, која што продолжи со осветување на вечерата, а следниот ден на самиот празник на Успение на Пресвета Богородица повторно со служење ручек, за чија подготовка годинава беа доброволно ангажирани 19 жени. Во Центарот за култура Бели Мугри беше промовирана книгата на уметникот Роза Мојсовска. Беа изложени и уметничките дела на жената која што поради својот хендикеп слика со уста. Мекани светлината е насловот на книгата на авторката Роза Мојсовска што беше промовирана пред кочанската јавност во Центарот за култура Бели Мугри. Роза Мојсовска е писател и уметник која што поради хендикепот слика со уста. Во фоајето на Центарот за култура беа изложени и незините уметнички дела. Професорката Љубинка Донева зборуваше за незината книга, а промотор беше Аника Илиевска Ѓоргиева. Пред присутните Мојсовска читаше извадоци од книгата. Верувам во тебе, затоа што ти така создаваш. Води ме, додека во мене се уште имам боја. Ете живеам во некој поинаква боја. Нека во очите сјаат виножитата и неразличните спектри. Исполнета сум со твоите блага. Води ме
додека во мене се уште имам боја. Промоцијата и изложбата на Мојсовска беа дел од втората етапа од манифестацијата Топол културен бран, што во организација на општина Кочани се одржува секоја година. Во склоп на манифестацијата во Центарот за култура Бели Мугри беше одиграна представата Хотел помеѓу два света во режија на Љупчо Ѓоргиевски по текст на Ерих Емануел Шмидт во изведба на Народниот театар од Штип. Следуваат спортските информации. Викендов се случи спектакл на Никола Мантов, но фудбалскиот празник во саботата не ги исполни очекувањата на главната кочанска публика во поглед на атрактивноста на прикажаната игра. Разликата во квалитетот меѓу шампионот Вардар и Штипска Брегалница беше евидентна. Вардар уште во првото полувреме ја заврши работата, а видно наклонетата кочанска публика кон Штипскиот праволигаш немаше многу причини за задоволство. Независно од резултатот, овој надпревар беше ретка можност за кочанската публика во живо да следи праволигашки фудбал. За средбата владееше голем интерес, така што западната трибина беше целосно исполнета. Продадени беа околу 1200 влезници, а во Кочани допатуваа и комитите. Уште во четвртата минута се случи првата закана по слободниот удар на Попов, но Захов беше на место. Во следната минута радост за црвено-црните. Акцијата од лево ја почна Ивановски, додаде до Фелипе во средината, кој несебично го проигра Блажевски, а овој откосо од десно успеа да стрела во горниот десен агол на Захов. Водство на Вардар од 0:1 и шанса уште во 11-та минута да се зголеми резултатот, меѓутоа Блажевски осамен пред голот шутираше млако и Захов немаше проблеми. Во 24-та минута 0:2. Во 24-та минута 0:2. Голот слободен удар на Фелипе, кој биеше во долниот десен агол, онаму каде што беше поставен Захов, но немаше можност да интервенира. Првата закана на Брегалница се случи во 36-та минута, кога Здравков од слободен удар шутираше за малку крај голот. Во 42-та минута убав шут на Лјамчевски по земја кој отиде крај левиот дирек. Последната прилика во првиот дел за Блажевски излезе сам пред Захов, меѓутоа лошо реагираше во завршницата и ја упати топката само крај голот. Победата на Вардар во Кочани над Брегалница беше крунисана и со далеку подобри статистички бројки од противникот. Вардарци доминираа на теренот, освен во еден период кога имаа мал пат, меѓутоа речиси во целиот тек на мечот го имаа резултатот под контрола и доколку искористеа една од многуте шанси при 0:2, резултатот можеше да биде и поубедлив. Наспроти само едниот удар во рамките на голот на Брегалница, Вардарци упатија дури 6, другите 4 успешно ги скроти предимничкиот голман, а 2 топки завршија за неговиот грб. Патен Вардарци еднаш ја погодија и стативата на Брегалница. Сосема логично и очекувано, најмногу обиди по голот имаше Блажевски. На последните 6 надпревари против Брегалница на гостински терен во Штип, почнувајќи од 18 септември 2011, Вардар има само една победа против сините, при тоа и 5 ремија. Стартуваа и останатите фудбалски лиги. Жените го обелија образот, додека третолигашите претрпеа неочекувани порази на домашен терен. Започна надпреварувањето во фудбалските лиги, каде Кочани и Виница имаат своји представници. Образот го обелија жените, додека машките екипи ги разочараа верните фанови. Во неделата на програмата беше првото коло во женската фудбалска лига. Во Кочани, ЖВК Кочани славеше победа на Топ Гол со резултат од 3:0. Во Оризари, Младост Иднина С ја совлада Тиверија со резултат од 2:1. Ас Юнајтед Речица и Истатов Драгон 2014 играат во понеделник, а останува да се одигра уште надпреварот Борец Конзули. Студент туш на Никола Мантов Осогово влезе во новата сезона, приредувајќи големо разочарување на својата публика. Лошиот старт повлече и последици. Тренерот на Осогово Крсте Крстев си поднесе оставка од позицијата по првото коло во третата лига Исток, откако неговиот тим доживеа неочекуван пораз на домашен терен од Овчеполе од 0:2. Клубската управа се уште не ја прифаќа оставката на Крстев, за неа ќе се решава во среда. Причините за лошата форма на Осогово се јасни. Квалитетот на фудбалерите со кои располага кочанскиот третолигаш не е доволен за големи остварувања. Тоа се претежно млади фудбалери, без малку деца и неколкумина ветерани.
Ваквиот епилог се надзираше уште во подготовките, кога кочанскиот третолигаш во неколку наврати прикажа многу слаба игра. Катастрофа и за Виничка слога во правото коло. На домашен терен претрапе пораз од 1:2 против Работник. Според таборот на виничани, иако домашниот тим ја имал иницијативата во играта на целиот надпревар, не дошло до толку посакуваната победа. Тоа најмногу се должело на неколкуте пропуштени 100% шанси. Стрелец на единствениот гол за домашната екипа беше Благојчо Коцев. Комплетни резултати од првото есенско коло во третата фудбалска лига Исток: Карвинци Брегалница Голак 0:3, Плачковица Напредок 8:0, Баби Академија Пандев 0:4 и Каменица Саса Беласица 0:2. Толку во овие вести и повеќе информации на kanal8.mk. Довидување.